Добар ден до вас и вашите гледачи, за сите любители на лотосидом, кој не го проследија извлекувањето извештај за 71-то коло. Добитните броеви извлечени во ова коло се 11, 12, 19, 21, 24, 34 и 36. Седумка и шестка нема во ова коло, петки има 43 со добивки од 12.892 денари. Очекуван фонд за добивка со 7 погодоци во следното коло за лото 7 е 10 милиони денари. Шестоцифрениот джокер број во 71-то коло е 607090. Шестка и петка нема, четврки има 2 со добивки од 16.168 денари. Очекуван фонд за добивка со 6 погодоци во следното коло за джокер е 4.401.000 денари. Тоа е си за денешниот извештај. Играј лото, играј одговорно.